Да, Елена, на два дена до почетокот на учебната година, екипата на телевизија Нова се наоѓа пред основното училиште Свети Кирил и Методи овде во селото Стајковци, едно од најпогодените села за време на поплавата на 6 август. Имено како што и самите можете да забележите, овде интензивно се работи на санација на основното училиште во Стајковци, истото беше дезинфицирано, а во моментов истото се бојадисува. Можете да забележите дека во дворот наместо припадници на армијата и на Црвениот крст во моментов има дечиња кои си играат и се спремат за почетокот на новата учебна година. Имено во поплавата на 6 август овде во ова училиште беа оштетени училишниот инвентар, мебелот, компјутери, но сепак најважно е тоа што беше за жал одземен и еден човечки живот, еден ученик од ова училиште беше една од 22-те жртви кои што ги однесе поплавата. Имено во поплавата овој објект беше претворен во кризен штаб. Овде беа сместени припадниците на војската, како и членовите на Црвениот крст, кој што дава хуманитарна помош. Исто така, овде во објектот на училиштето беше сместена и импровизирана амбуланта, каде што се укажуваше лекарска помош на настраданите од поплавите. Меѓутоа, сето тоа веќе е минато и директорката на ово училиште, Ана Петровска, ветува дека од 1 септември и во ова училиште ќе започне наставата токму на време, бидејќи ова училиште веќе е дезинфицирано, а и во тек се последните подготовки за наставата, која што овде од 1 септември ќе следат некаде околу 490 ученици. Таа ветува дека се е подготвено, мебелот се е дезинфицирано и еве ова училиште повторно е една здрава средина, каде што овие ученици од цело Стајковци ќе го започнат својот образовен процес од 1 септември.